Баш кога бевме рефикни заедно кога готвевме, отворивме убава тема ние тројца, политички и ме заинтересира многу став. Имаш интересни ставови, поготово за политиката, за младите, за неолиберализмот, моментот периодов правиме тематика, млади подкастери и генерално подкастот како начин на платформа, за да можеме да се изразиме сите ние што мислиме дека имаме потреба нешто повеќе да прикажеме или нешто што не е комерцијализирано, сигурно што мисля да треба да дојде впечаток. Ти кај тебе без скромност ти кажам да имаш најдобриот подкаст во Македонија, иако моментално не знам дека си правиш мала пауза, се надам дека ќе продолжиш. Обкружен си со одлични пријатели, да не ги менуваме, те поздрав на нив. Имаш се што ти е потребно. Кажи ми како ја започна идејата со подкастот, што сакаше да прикажеш и докаде со реализација на таа некоја си цел. Зашто ние кога започнавме подкастот ние младите беше како една од алатките, ние снимавме прашалници, анкети, малце политички се активиравме, некои активности, со реплики добро помагаме, знаеш. Не мора да биде се под ние младите подкаст, може да биде и дополнително, знаеш, другари кон другари, секој си има своја активност и си помагаме еден со друг. Ете, он, например, ми помага кон другар, излезе пресред камеранот, спид, инаку, да го попала. Има деца што навистина имаат познавање. Дали во поезијата и во секоја сфера, например, работа во тоа што мислам дека генералната политика, што се вие големи политичари и вие што се наистакнативе невладини, мислам дека го занемаруваат вистинското гледиште на поголем дел на млади, голем дел на тие луѓе што не се експонирани, еве не мора да се млади. И некои повозрасни личности што имаат некој си реален став. И идејата не беше да направиме место каде што сите тие кои што се од различна сфера, дали музика, дали поезија, дали култура, дали уметност, дали економија, дали ете ти си шумарство, меѓутоа пак имаш познавање, дали од религиска гледна точка, дека НЗС горе-доле во принцип сите го имаме истиот став. И дека не сме ние виновни со нивните оправдувања, туку дека они се тие кои што го игнорираат вистинскиот став на граѓаните. Тоа ми беше едно од почетните замисли зашто ми е потребен ваков подкаст, како платформа. Дополнително ете што имам убави добри пријатели, и тебе те запознав, имам одлични разговори сме правеле, тогаш ме воодушеви навистина. Што ете Калинов, да не го зборам, го поканувам со време ми да наоѓаме некоја сигурна структура на луѓе сакам да јадеме за и он да се експонира. Сум му замерил зашто не се експонира малку повеќе во јавност, зашто има навистина прекрасни ставови. Меѓутоа не скромен, сам по себе си скромен, не сакам да, и вика секој си дојде на своето со тек на време, не сакам да форсирам нешто. Кажи ми за твојата замисла за подкаст. И пак е повторам, дека го имаш на добриот подкаст, има се знам некои подкасти на Александар Азовски и Јустинијан први, Инфомакс снимаат, знам, на Моабет со папата. Меѓутоа на Инфомакс не ми се допаѓа за тоа што се приметува таа некоја си класична телевизиска поставеност, пропартиска делува. Другите се интересни за гледање, меѓутоа твоето како најистакнато, што ти беше твојата замисла кога започна? Зашто на YouTube кога гледаш твојот подкаст, визуелно, структурално, содржински, вистина е пантан на тоа што е големите подкастери што ги прават надвор од држава. И ти како хост си далеко подобро од сите останати. Па гледаш, искрено, јас имав, и како што ти кажа, јас имам тотално различна перцепција за сето тоа. Јас помислев дека не ме бива за ништо. Вака сега, прво да ти се заблагодарам за тоа што ме покани. Така вистински требаше да го отворам разговорот, а не со некои самокритики. Ти благодарам што ме покани, многу ми е чест што сум тука. Ти благодарам и за комплиментите, но, како што ти кажував, јас имав тотално различна перцепција за тоа и мислев дека тоа воопшто не е на тоа ниво на кое
на кое мислам дека можам да функционирам. Искрено. Сега не е некоја лажна скромност, на вистина се чувствувам. Затоа во подкаст имаше Душковите, Василе, имаше Митров, имаше Тони Зен. И тоа дискутирате за тематика што се навистина софистицирани, не зборевте Тони Зен само за музиката и тоа што зборевте за сериозни теми што и неговите ставови. Тоа не е секој ден е да огледаш кај нашата држава. И кај нас подкастите Јустинијан први прерасна по еден вид на пак и они почна да водат некој вид на политика како треба да биде тематиките и не излагаат од комфорт зоната, се држат така комфорт зоната. Тоа е една од критиките можеби кон тој подкаст да речеме. Меѓутоа останативе што сете на Александар Лазовски, на Појот, што останативе Муабе со папата да речеме и останатите подкасти што се нека природно се гледат Europe House Скопје. Иако се со тој по-комерцијален формат, пак имаат интересни тематики, убаво го создаваат. Да, Тамара Ристовска. Да, многу го прават. Почетокот на подкастот беше многу нејасен за мене. Мислам, јас имав некоја идеја, сакав да кажам нешто, можеби мислев дека сум спремен да изнесувам некои идеи во јавноста, да пробам да влегувам во конфликти со луѓе за некои идеи. И затоа и го почнав. Реално, главно се состоеше од тоа што едноставно сакав да правам нешто. Затоа што после средно одлучив дека јас отприлика знаев што сакам да студирам, тогаш требаше тоа да биде филм, односно филмска камера. Тоа сакав да го студирам во Љубљана. Но како се наближуваше времето, сваќав до приемните, сваќав дека тука нешто куќата што пробував да ја градам не беше на цврста основа. Односно, таа идеја некако изгледа не ми беше мене автохтона, туку ми беше наметнат. И се велам, зошто да ја правам таа грешка, зошто да не си земам една година одмор. Да не студирам ништо, да не влегувам во никаква формална образовна програма, да не влегувам во ниту пак на никакво работно место, туку само да видам, значи да се пуштам себе си онака што се вика на провидението, на волјата. И тоа и го сторив, имав и среќа доволно затоа што можев да си работам со татко ми, така што од финансиска гледна точка можев да си издржувам себе си. Да не бидам раси покупник. И од друга страна да правам тоа што ми е најубаво. И така и почна подкастот и така почнав да разгледувам некои теми што ми стоја внатре и тука ми стоја длабоко и сакав да видам што се случува со нив. Сакав да ги раскопам, да видам од кај им е коренот, знаеш, да ги буквално шамарање на идеи беше тоа. Ама отворено, јавно, со луѓе, неисечено и да видам на вистина колку знам и до кај сум и што буквално беше една форма на самозапознавање беше подкастот, наискрено. И тоа и се случи на вистина. Ти ако видиш секој подкаст, иако вака на прва изгледа дека има некаква намера, дека има некаква структурирана идеја и насока кон која тече секој подкаст, поголемиот дел од нив, како што ти кажав, беше тотален онака слободен стил на разговор. Беше тотално недоговорено. Имав од прилика некои клучни точки што сакав да ги разгледувам со конкретни луѓе, затоа и луѓето ги викав ден, не дека тие ми падна од небо, туку имав клучни точки што сакав да ги разгледувам и тој го правев, но главно муабетот беше тотално во слободен стил. Подкастите како ги спремаше, како ги структурално, како ги содржински? Па ти велам, почнав, првите неколку подкасти беа тотално слободен стил. Значи дури ги немав ни тие клучни точки. Презентацијата? Значи воопшто немав запишано, немав ништо. Туку само ми доаѓаше човек, глава, тинг, овој човек. И го викам тој човек. И тој човек доаѓа и тоа беше проблем до душа. Тоа беше проблем на почетокот затоа што во првите подкасти има голем дел
паузи, голем дел несигурности, голем дел главно затоа што јас сум ги викнал тие луѓе и треба да знам точно зошто ги викам тие луѓе. Ме разбираш? Значи и тие луѓе очекуваат реално да бидат викнати со намер, да бидат прашани. Тие луѓе што му одлучиле да дојдат, значи дека имаат нешто да кажат. А за да кажат нешто, мора да бидат и прашани нешто. А јас не ги прашувам, мислам, не дека не ги прашувам во таа смисла што си ќутевме цел подкаст, нормално не, но пак ја немав таа цврста структура, цврста насока. И после тоа почнав да развивам концепт само на клучни зборови, на клучни фрази, што ќе ги разгледувам во текот на подкастот со гостинот. Тоа даде некоја насока, но сепак не сакав додам до таму да ми бидат сите прашања поставени, да го предвидувам цел подкаст како ќе тече, да држам некоја цврста структура, да ставам некој временски. Имаше која доколку би правил понатака, некоја замисла со нови гости, нова содржина, некој може би имаца посериозен формат да започнеш и што е твоето став за влијанието на подкастите во Македонија генерално? Дали може на пример да прерасне во некој нов вид на медиум на слободно изразување генерално? Затоа што во сите подкасти точно ни е заедничко што цело време имаме гости кои што не се истакнати на телевизија, а се истакнати во општеството, да речеме. Што ние ги знаеме младите во нашето окружување, меѓутоа не добиваат шанса етер во тој комерцијален телевизиски простор. Да, и јас тоа ми беше проблем исто. А ми се допаѓа ефектот за тоа што, например, повозрастната генерација не доживува на своите многу често незрело. Една од негативните ефекти на јутуберството во Македонија е тоа што голем дел од младите ги поистоветуваат со нивниот вид на содржина што го прикажуваат. Сега во повозрастната групација на возрастни не ги знаат тие Джейк Пол, PewDiePie, значи кога гледаат на пример поздрав и до нив, секако нема ништо проблем, и тоа се дискутираме содржински. GP Лазаров не ги гледаат, ги согледуваат сериозно. Меѓутоа сметат ова е незрело детинесто е во дете, они си имаат своја помлада публика. Ама навистина е незрело. И сите млади што сме од страна, независно што можеби не делиме ист хумор, не делиме ист начин на размислување, не поистоветуваат со нив. Додека од друга страна имаме па еве подкасти со различни гости, различни содржински аспекти отвараме кои што прикажуваат многу посериозен формат на младите како они го доживуваат општеството околу нив и зошто се зафаќаат за тие чекови. Зашто сепак ние како луѓе созреваме со тек на нашиот живот и процесот ти си го има во средното. Кени Китановски, он на пример има слично размислување како тоа, он па дури вели дека образованието моментално во Македонија не може да ми го понуди тоа што јас го барам. И не гледам целта зошто би го запишал свој факултет. Он требало сосема друга гледна точка. Што вика, на пример, имаме предност или пак слабост, тоа што на пример имаме прозорец преку интернетот до останатите предели во надвор држава и гледаме шанси за успех. И шанси за други платформи како може да се прикажеме себе си. И Кени се постои со нив, и тоа е многу добро. Многу позитивна гледна, многу позитивна дечко и секогаш има во најголема негатива или во најголема на реалити чек, што имаш пак не да некоја позитивна, наистина позитивен дечко. А подкастиве прикажуваат сериозен, и тој човек ја било со сериозно, го земам за сериозност. И тој став негов. Иако не е, од страната на поезијата, од страната на рапот, да речеме, од страната на музиката, од повеќе аспекти, или геймерството, да речеме, ја како правник, ти си сега Шумарски, Калинов како режисер, како дополнително неговите активности. Која е врската помеѓу подкаст платформите што ги создаваат младите и трагичната ситуација на политички план што се случува во нашата земја и како едното може да му влијае на другото? Дали го разбрав? Добро прашање. Одлично. Тешко е, искрено. Ке треба некој доста итар и доста мудар човек да застане и да предводи оваа нова култура
конкретно за нашата земја сега зборувам, на глобален план не сум сигурен дека има таков човек, односно има, но тие се често цензурирани, не ги познаваме, многу се, како се вели, obscure. Но кај нас ќе треба да застане некој доста способен и доста итар човек за да може да ја предводи таа промена. Искрено мислам дека постои сериозна можност преку овие нови платформи да почне да се влијае на општото мислење и како ќе почне да се влијае на тоа. Иако е тешко генерализирање ова што ќе го кажам. Не е проблем. Многу тешко. Да. Значи само сакам да напоменам дека ова не го мислам во апсолутна смисла. Туку населението на нашата држава може да се подели, да речеме, на два дела. Еве, едни два многу генерални дела кои никако не објаснуваат длабината на човековата личност посебно. Тие два табора се, да речеме, овие нови деца кои знаат, кои ги владеат новите начини на изразување, новите медиуми, новата литература, новата култура, зборуваат англиски, гледаат YouTube на англиски, ја познаваат американската култура, туку сигурно подобро и од сопствената. И имаме еден друг табор на луѓе кој е малку порезервиран. Значи малку е по, да речеме, традиционален. Так. Не би рекол дека е поусмерен, односно понасочен и знае што прави повеќе од вториот табор. Некако како ги представи, можеби ќе се мисли дека овој првиот табор на модерни луѓе, и тоа не постои. Модерни луѓе се малку по-насочени, повеќе знаат што прават, додека другиве се, односно не, по-детинести се, повеќе се лажат лесно, а другиве луѓе се малку по-насочени, не. Мислам дека и двата табори ги сече една истата кугура. Не разговараме за корените на доброто и злото. Ме разбираш? Во овој свет се е апсолутно. Се што гледаме, дури овој разговор и овие зборови, се е само една манифестација на нешто што е подлабоко, нешто што е коренско. Го бараме коренот, секогаш го бараме коренот. Не зборуваме за политика, никогаш. Луѓето кои се традиционални, треба на вистина да ја согледаат својата култура и да пробаат да ги разберат новите деца, да видат на вистина дека овие деца, да, се детинести. До душа и реално аргументите се на страната на, да ги наречеме, традиционалистите. Затоа што нашата генерација многу и не понуди за да можеме да покажеме ние дека знаеме нешто повеќе. Реално не сме способни, немаме пари, не знаеме како да ракуваме со алати, не знаеме како да ја садиме сопствената храна. Не разбираш? На вистина не сме способни. За реалниот свет не сме способни. Ние сме како пудлици. Не разбираш? Јас до душа не сум, ама општо вака зборувам генерално таа ситуација што ја гледам. Како пудлица. Пудлицата е вештачки одржан кучешки вид. Таа кога пуштиш на милоста и на милоста на природата, ќе исчезне за помалку од еден месец. Не разбираш? Разберете ги луѓето што се модерни, дајте им љубов, покажете им дека традиционализмот сам по себе воопшто не е примитивен, доколку традиционализмот е правилен и оној вистински традиционализам што го има нашата култура, не само што не е примитивен, туку е, да го цитирам Ристо Солунчев, тоа е авангарда што е секогаш авангарда. Само таа авангарда и треба да не интересира, она што никогаш не престанува да биде авангарда. Од друга страна пак, вие што сте модерни, вие што ги знаете начините на светот, што се, да речеме, се гнасите од Никола Бадев или да речеме од Тамбура или од Зурла. Ворете се тоа. Убаво е да се чита, убаво е да се знаат јазици, убаво е да се
да се барата со светската култура, но ни светската култура вас вистински нема да ве прими, доколку вие не си ја цените собствената. Затоа ценете си го собственото. На вистина научете да правите пари, пошто од тоа од пари се живее, не разбира, као на вистина за сети требаат пари. Мене ми требаше пари за да стасам до тука. Ми требаше да доручкувам се овеле и вас исто, и овој лаптоп чини пари. И овој, ме разбираш? Да. И микрофон, и ова, се ова чини пари. Ме разбираш? Затоа пак да што тргаш од коренот. Секогаш тргаш од коренот. Секогаш. Па подоцна манифестациите. Да. Ние не можеме да зборуваме за политичката ситуација во 21 век ако не ја знаеме историјата, ако не ја знаеме, ако не го знаеме менталниот склоп. Така, да. Ама целосно хронолошкиот пат, зборувам така. во апсолутна смисла. И затегнете го телото. Слаби сте. Слаби сме. На вистина сме слаби. Не сме, прво на телесен план не сме силни. Како ќе зацврстиме нешто повеќе? Еве, тело го контролирам, свесно да го правам со ракава сега. И зошто да не го правам кон нешто што ми носи подобро? А тоа е да го зацврстувам телото, ме разбираш? Јасно. Сакам да кажам, кога тоа не можеме да го направиме, тоа не е целта да имаме силни тела, да не се сватиме погрешно, не е да бидеме Херкуле сите, туку поентата е кога нешто што е свесно, кога нешто најлесно се контролира, онака најбазично, телото го контролираш свесно, од тебе зависи само, како ќе успееш да контролираш нешто што е толку суптилно како емотивните процеси што се случуваат внатре во тебе. Како ќе влиеш на друг човек. Политиката е абстрактна во смисол не е физичка, туку е процес некако ве душеве. Да. Ме разбираш, однос меѓу луѓе. Како тоа ќе го контролираш? Што е толку суптилно, не е физички, треба да ти се изострени сериозно сетилата и умот за да можеш со тоа да се бавиш. Често тоа го зборив и минатиот пат, веднаш што имав оваа тема, многу често од толку многу политиканство, од толку луѓе што не може да ги разбираат своите ставови, чисто операцијски разговор за да направат и често се расфрлаат со термини. После тоа пиерски се користи се за употребува и од илјадници теории на заговор се случуваат. Се што се случува во државава. И тоа што кажа сме слаби како држава, слаби сме како држава дека не го прифатиме тој факт. Да не знам дали да предам. Слаби сме како луѓе, затоа државата е слаба. Државата е само државата е правната единка. Системски се држи народот слаб, затоа што доколку би добило малце повеќе образование во секоја смисла, и духовна и интелектуално, дека би можело да се спротистави на целиот систем и не би можело да се манипулира толку лесно со да не се изразам со да се вулгарни речи. Секако тоа секогаш се случувало и секогаш ќе се случува. Затоа што сме луѓе, секогаш имаме желба, за жал, да ги држиме луѓето околу нас слаби за ние да се издигнеме, тоа е факт. Сите ние. Не ги изолирам само луѓето на власт. Луѓето на власта се најистакнати по тоа затоа што јавно го прават тоа. Но и ние во секојдневниот живот исто го правиме. Истото го правиме. И ние сме имале ситуации кај што можеме братот свој или сестрата своја да ја подигнеме, да ја помогнеме, да ја спасиме, но одлучуваме некојаш свесно да не го правиме тоа, затоа што е за наш бенефит, за наш профит. Нормално дека луѓето системски се држат слаби. Апсолутно е тоа така. Зошто некој би сакал да им помогне на луѓето, а го држи системот? Системот е створен за да ги држи луѓето слаби. И што е уште поинтересно е створен да ги држи луѓето слаби, а во исто време да им прави да се чувствуваат како да се слободни и да се силни. Овие ставови што ги скажуваш се
заедно со неколку подкастери се едни од главните идеи зошто сакав да се направи процес на младенец како тебе, да биме со вакви ставови што ги искажува. Супер. Што да и коренито, што го враќа дури немам потреба да ти подпишање што точно ги враќаш пишањето. Сите ни треба љубов, но нив конкретно им треба љубов, затоа што од каде се раѓа таа потреба за монолог, за наметнување, за да речеме за тоталитарианизам. Тоа наметнување не е да речеш у нормални Така. цивилизирано, че туку онака агресивно, затоа што морбидно сите или ајде не сите, за да не сториме грев кон оние кои не биле такви, ама поголемиот дел од луѓето во нивниот живот се однесувале така кон нив. Ме разбираш? И затоа и тие постапуваат така. Затоа секогаш е така. Секогаш тие луѓе што се склони кон тоталитаризам живееле под тоталитаризам целиот свој живот. Ме разбираш? Да. Значи, тоа им е јазикот на кој општат. Тие не знаат поинаку како. Ме разбираш? Значи, не се снегулки. Тие се луѓе на кои не им е дадена љубов, не се разбрани. Ова ги не се и лоша карактеристика, ќе кажам. Меѓутоа они гледаат дека во својот, они мислат дека тоа е продемократски, не гледаат дека тоа е многу профашистички, што го прават, што постојано фокусираат нивна идеја. Нормално. Од реалниот аспект тоа така се доживува. И како би го гледале, кога луѓето се очигледно вознемирени. Ме разбираш? Значи, не сакам да навлегувам во Слободно. Не сакам да навлегувам во тоа да кажувам колку е нивното погрешно. Кога само што реков дека јас сум погрешил неколку пати во текот на последните неколку години. И тоа е само една од грешките собствени. Затоа ти велам, зошто да се задржуваме на грешките? Нормално дека е така. Ама и нашето може да премине во тоталитаризам. Апсолутно може. Не сме свесни кога ќе ни се даде моќ, мене или тебе, ако ни се даде моќ, што сме способни се да направиме. Раздели па владање е многу стара аксиома. Многу стара. И сега ја гледам повторно дека се манифестира. Дали е на планот на левица против десница, дали е на планот ваксер и антиваксер, дали е на сите планови, раздели па владај уште работи. Тоа се луѓе на кои им треба љубов. Тоа се луѓе на кои треба да им се покаже вистината. Со љубов на нив треба да им објасниш дека тоа може да одведе кон фашизам, а не со напаѓање. Од друга страна, да не западнеме во апологетизам, да не велиме дека грешките се вистини. На вистина, она што се случува е монолошка база на диалог. Значи нема диалог тука. Имаш многу силен систем кој ги држи во рака 99% од медиумите, кој ги држи во рака 99% од луѓето кои се надлежни за одлуките што се прават за општеството, и го имаш 1% кои ги согледува тие нешта. Што правиме со тоа? Во секојдневни дискусии си свесни сме, ти си свесен, сигурно си нанатал на нив за овие ликови што збориме. За ова идеолошка матрица, не знам како би ја нарекол. Овие личности, гледаш, ги правиме како вонземјани, ги правиме како да не се од истата крв и истото месо. Моја грешка моментално. Ме разбираш? Не знам како да го опишам, не знам да направам луѓе и овие луѓе кои, ме разбираш, кои сметаш дека имаат недостаток. Имаат различно размислување, но зошто го форсираат тоа размислување ако не се соочуваат со аргументот спротивна страна. Например, мене најмногу ме погодија две работи. Они најмногу се базираат на тие родови права, LGBT, еднаквост, мигранти, и секогаш има право на жената. Најчесто се тие 4-5 кратки тематики, се тие 3-4 тематики се најмногу зафатени. Две работи ме разочараа во нивниот поглед, што мислев дека ќе бидат малце по-конструктивни, они отидоа максимално профитерски. И ова сигурно ќе го негираат, меѓутоа тоа е од страна така делува.
кога се случуваше, јас сум левичар по принцип и јас се борам вистина за напредување на луѓето што се на маргините на работничките права. Кога успеа да направат еквивалент на работнички права обичен текстилец со сексуалните работнички кога го имаше тука во универзална сала. Тоа беше тотален перверзија беше според мене тоа, да зборуваш за напредување на права за сексуални работнички, тоа дека ти основниот работник кога веќе одиш на чекор што треба да се превземе, а претходно треба да бидат превземени 10 чекори за напредување на работнички права кои во Македонија не постојат, а они зборат за напредување на сексуални права на работнички. Одат во таа перверзија што се нарушуваат од еден вид на обичниот работник не гледа дека страда со тоа што они се обидуваат да го префорсираат. И дополнително не ми се допадна во јавна соба случајот што беше злоупотребен институционално за да се протне сексуалното образование, додека во истиот случај девојчето си остана експлоатирано, а виновниците не беа санкционирани и принципот на казнивост беше неутрализиран. И понатака повторно се отварат јавни соби, меѓутоа имаме сега јавни соби со сексуално образование у дискусија. Значи не се решава коренито системот, не се тргнува зошто ги навел, не се зборува за тој шовинистички пристап што владее во општеството, туку ние збориме ти си шовиниста, меѓутоа ти си шовиниста зад камери. Пред камери тој шовинистички пристап не смееме да го дискутираме како се однесуваат луѓето меѓу себе. Ме разбираш? И тој некој перевезен за вид на профит. Они се голем дел од тие луѓе што стојат зад промоција на тие превези имаат профит. Они не разгледуваат дека ако на долгорочен план се соочат со аргументите, дека они добиваат у прилог и модели. Они гледаат на краткорочно тоа што им е кажано, тоа да го прават. Сега имаме тематика да работиме за сексуални работнички, тука има не знам грант некој плюс минус и тука се случува тоа. Дека не гледат реално прво да ги постават работниците. Прво да видиме кој е статусот на работникот во државава, за не да можеме да ги фатиме сексуални работнички, текстилни работнички, секој обичен работник што е во држава. Да го видиме неговиот статус каков е во држава. Што е мизерен моментално, никој ништо не зборува за него и постојано се негира и се занемарува, се игнорира тоа трудово право што се дискутира постојано. Синдикатите се задушени, еве во недела утре ќе има протест, марш. Меѓутоа не ми се верува дека ќе има некој резултат што протестите во држава страна секојдневие, не знам дали има веќе сврха зашто тој што е надлежен не ги слуша едноставно. Ги игнорира, како постојано ги лейбодем опозиција, ги создава овој, ги создава секогаш друг има некој виновен. Тоа беше со претходната влада, не само вака, постојано така се случува. Не разбирам како би можеле да стигнеме ние во контакт со тие од другата страна, профитерите или другите луѓе со спротивен став, кога постојано живееме во поделеност, мораме некако да се бидеме да ги споиме тие два става. Ако они се обидуваат да се разделат, ние мора да се обидуваме да се споиме со нив. Зашто ако и ние влечеме од едната страна, они влечат од другата страна, пак преме раздор. Ми ја разбираш луѓето? Еден од нас двајца мора да, од тие две групи мора да премине во другата страна, мора да се изложи на огнот. Мора да го изложи. Јас мислам дека оваа деснава страна, во која што се сметам јас себе си, деснава страна, другава страна која што е по реалити чек, што е по се обидувам да малце нешто хронолошки да ги постирам, значи јас сум прогресивен кон нив. И јас разбирам нивната, јас сум социјалдемократ по природа, меѓутоа тоа што го прават не може да се стигне на толку брз начин. Не може тоа да се случи со еден или два протеста или еден или два марш или еден или два настани што ги прати и да кажат еве ова е унапредување на правата на жената. Како напредување на правата на жената? Кога имаме случај каде што цајкам претрпа жена на среда, ако не одговараше. Имаме случај каде што на семејно насилство, кое што семејно насилство не е регулирано во државата. И ние имаме унапредување на правото. Ова сега ќе речеме со правна терминологија, меѓутоа кај нас правото не е променето. Кај нас правото е компаративно, значи не е прилагодено согласно нашите услови, согласно нашиот поднебе, нашиот мајндсет, тука копираме, просто копираме законот Словенија и ќе правиме адаптации. Може да имаш адаптација која општествените темелите се тебе нарушени. Се што создава човекот без призивање на апсолутната вистина пропаѓа. Секогаш. Џабе е се. Што и да правиме, што и да дискутираме, без да имаме апсолутна вистина, без да имаме апсолутен систем на вредности, според кој ќе се водиме сите, а тој нема да биде измислен од некој зол човек кој сака да го контролира општеството, туку доволно е само
да останеме во тишина. Не разбираш? Да, да. Чуј го од дождот, тој не сега што врне надвор, тој не се препира со ништо друго за да паѓа. Природно му е да паѓа. Тој нема никаква пречка за да падне. Природно, и овој разговор беше природен. Ми пиша и јас прифатив. И не се препираме, нема никакви тензии. Така. Каде што има тензии, нешто не е во ред, нешто не е природно. Сексуалните работнички побрзо ќе го загубат својот живот. Затоа што има тензија, неприродно го користат своето тело. И тоа е факт. Значи тоа е факт, тоа не е предмет на политичка дискусија, тоа е медицинска дискусија, научна дискусија. Не разбираш? Сексуалните работници имаат полошо здравје. Тоа е факт. Не разбираш? И апсолутно нема да важат истите права за нив како и за другите работници. Да. Или за текстилните работници во однос на другите. Ме разбираш? Така што се што создава човекот без призивање на апсолутната вистина пропаѓа. Џабе е се. Веќе не можеме да веруваме никој да не спаси од овој физичкиот свет тука, од овие поставени што би требало да не спасуваат, од нив нема ништо да произлези, тоа е веќе јасно, као многу долго трае, кој се лаже, кој ме разбираш, не ми е јасно, но ете се случува. И сега, штом се случува, јас мислам дека е тоа толку страшно, значи јас сум некој што треба да направи нешто, ме разбираш, ако мислам дека тоа е навистина така. Луѓето мора да стекнат сопствена автономија, дадена ни е природа, дадена ни е способност. Еве пример на шумарски факултет сега, на првиот семестар учам ботаника. Почетокот на ботаника се учи за еволуцијата и настанокот на растенијата. Главната разлика што ги одделува растенијата како единки од другите живи видови на планетата Земја, како инсекти, како животни, како габи, е тоа што од ништо, односно од нешто што е обично, нешто што е неупотребливо, како азот, кислород, водород и така натаму, и други хемиски елементи можат да создадат храна, можат да создадат органски елементи. Значи, како да имаат некаква божествена улога растенијата, од ништо прават нешто. Разбираш, као ништо нема, односно релативно ништо, затоа што тоа е само прекурсор до ова нештото. Значи релативно ништо, сепак не е најбожествена, ама од нешто што е неупотребливо, значи ние не можеме да се храниме од чист водород или од чист азот, ама преработено преку магичните процеси на растенијата, за нас магични барем, се создава храна, разбираш, се создава нешто што можеш да го искористиш, се создава нешто што јас денес можам да го изедам и да го користам како енергија да дојдам и да ти зборувам тука, или да одам да си ја завршам работата, или да прочитам книга, да купам книга, со тоа што се создава од ништо. Тоа ми е мене генијално. И таму го гледам спасот. Не разбираш? Сончеви колектори, исто. До душа, вештачки, но сепак истиот принцип. Нешто што постои, што вака генерално е неупотребливо, значи не можеме да си го да уклучиме телефонот на пунење или компјутерот или некаква машина да вклучиме на сонце, на сончева енергија, но преку сончевиот колектор можеме, преку ветерницата можеме, преку водениот алтернатор што го користат браните, електричните брани, можеме да создадеме енергија. И мене тоа ме возбудува. Мислам дека тоа е мојот личен спас. И морам да зборувам така. Само мојот личен спас, за жал. Затоа што предалеку отиде на работата и веќе мислам дека време нема. Туку мора секој човек да си гледа прво за сам себе, па сетне од вишокот ако остане. Ме разбираш? Дури не е ни така, секогаш ти ќе помогнеш на луѓе околу тебе што се со тоа што го правиш, но главната насока ти е секогаш себе си да се смениш, себе си да си помогнеш. И тоа го пробувам, да разбираш, преку тие начини, преку начини кои ни се дадени.
Тоа е можеби ќе го наречеме враќање кон природата, враќање кон некакво селско живење. Но да не се врзуваме премногу за тие термини, повеќе ова апсолутна смисла. Од ништо создаваш нешто и од тоа се храниш, затоа што тоа е навистина природниот тек на нештата. Мислиш дека голем дел од населението во Македонија седи во таа комфорт зона и чека друг да му даде постојано, од друг да му чекува. Никогаш не сака ништо во своји раце да го земе, ништо не сака само да си потегне некоја иницијатива. Не зборам за општеството, зборам генерално и за своето окружување, постојано друг е виновен. И тоа ми малку не се допаѓа во мајндсетот на населението, што постојано друг некој е виновен. Па тргнува друг некој е, зашто тој не го направи со. Затоа што секогаш него го обвинувале. Секогаш кога правил грешка, него го обвинувале. Никој не застанал да му каже добро, зошто го правиш ова? Не ги гледаш дека е погрешно. Разбираш? Никој не застанал да му каже чекај, погрешно е ова, зошто го правиш ова? Дај да видим, ти треба ли помош? Туку секогаш се вперувал прст во него. Секогаш, ме разбираш? Секогаш кога грешил, човекот знае дека греши. Сите сме свесни дека грешиме. Клиентелистичкиот систем, мајндсет у Македонија, погодува во односите се е симптом на истава работа. Се е симптом. Јас ова го зборувам затоа што мене ми е дадена слобода од дома. Татко ми и мајка ми ја дале таа слобода, ме разбираш? Татко ми има свој занет, јас сум работел со него и не сум морал да мислам на некаква финансиска, ме разбираш? Многу луѓе не го можат тоа. Многу луѓе мораат да почнат да работат, да уште не наполниле 18 години. И јас сум работел, ме разбираш? Да не бидеме дека, значи, јас сум работел многу до себе. Но разликата во таа работа е што јас сум ја работел за себе и за татко ми и за нас, ме разбираш? Секогаш таа работа била не сум бил врзан кон некакво конкретно работно време што те ограничува во голема мера. Кога работиш за себе, односно со собствен занает, оние реперкусии се многу поблаги, нормално може многу полесно да се замачка работата. Додека кога работиш за некого, реперкусиите се многу поголеми. Секоја грешка се наплаќа. Работното време е конкретно, ме разбираш? И тука е разликата, што јас сум ја имал таа слобода и затоа продолжувам да ја барам таа слобода и му ја посакувам на секого. Ме разбираш? Кому можам да му помогнам со ова што мене ми е дадено, би сакал. Секој што гледам дека има желба, јас сум отворен. Ме разбираш? Но сепак држејќи се до тие некои работи, до апсолутите.